Традиционално секоја година, дали пред Великденските или Божикните празници, трговците добро тријат раце со навистина зголемени цени кои надминуваат и над 50%. Ние направивме една анкета каде што граѓаните многу интересно кажаа дека дури некогаш искористуваат попусти кога има попусти, например, да речеме за Рамазан Бајрам. Тука предлагам да ја слушнеме анкетата и може би трговците ќе имаат малце совест, па оваа година нема да имаме и толку високи цени. Не се толку скапи, ама не се неквалитетни. Квалитет нема никакво. На зеленчукот, овошјето, ова мислам дека се покачуваат цените на пазарите. Баш за време на постите поскапуваат и тоа драстично поскапуваат. Еве може да се земе пример за бадник, да речеме, костените, јаболката, драстично покачуваат. Зборувам за православните овие што се празници, за разлика од мусулманските, дури поевтинуваат, они јас таков печаток имам. Не да ги не качуваат, ги изголемуваат ептен, а поготово кога ќе дојде за јајцата, по 300 денари, од 150 на 300 денари. Мене ми се случувало да немам пари да купам, да го означам празникот, дека е православен, дека е велик ден, голем ден е тој. И сето тоа, ќе се оди во недоглед. Немој да мисли дека некој ќе тури граница или стоп, нема. Тоа не постои. Токму така, тоа беа граѓаните кои ги анкетиравме, а за тоа колку можеме да се заштитиме и дали можеме да се заштитиме од високите цени, разговараме со Златко Јулески, правник. Знаеме дека цените сега веќе се зголемуваат, пред се на месото, јајцата, зеленчукот и овошјето. Како можеме да се заштитиме од ваквите високи цени? Така, значи како точно како што кажавте, како и претходните години, така и оваа година очекувани нели зголемување на цените на определени продукти, особено се одвира нели на јајцата и јагнешкото месо, кое што постојано нели поскапуваат за време на Великденските празници. Она што токму баш и на тоа граѓаните нели одвираат и реагираат зашто има поскапувања, меѓутоа и од морален и етички аспект истите се оправдани. Меѓутоа од аспект на законската регулатива, согласно законот, практично овие цени на производи не постои регулаторно тело кој што ќе ги регулира, како што е случај со енергенсите. Од таму практично и има слободно формирање на цената, практично онаму каде што ќе се сретнат понудат и побарувачката, кога за определен производ има поголема побарувачка од понуда, нормално цените на таквите производи да растат. Практично цените се формираат слободно на пазарот. Така, како еве да се заштитат да граѓаните? Најчесто и во тие попусти некогаш има и лага. Кажуваат едно во флаерите, а за некоја иста цена добиваме помала грамажа. Така, оно што би сакал првенствено да истакнаме во однос на пазарувањето, нели се поголема на пазарувањима на прехранбените производи. Практично, доколку се сомневаат во безбедноста граѓаните, односно потрошувачите на определен продукт, истото да го пријават во Агенцијата за храна и ветеринарство, кој што како надлежна инспекција, согласно законот, има повластување да постапува да ги преиспитува таквите наводи. Додека пак пазарната инспекција, како надлежна, согласно законот, е да утврдува во однос на правилно означување на цената на производите, како и означување декларацијата на производите, особено нели рокот на производство, потекло на производот и така натаму. Исто така, оно што би сакал да истакнам е од претходните изминатите години, доколку определена нето тежина, односно е назначена на кај трговците дека јагнешкото месо ќе се продава како чисто месо, 1 килограм нето тежина, доколку трговците им издадат фактички јагнешко месо со коски, во тој случај представува нечесно пазарно несување и потрошувачот треба да го пријави случајот во пазарната инспекција. Какви се искуствата и во ваше искуство? Дали некој граѓанин добил спор против некој трговец? Најчесто се жала дека туку останале парите, производот го земали на тоа останало.
Така, има случаеви кога, кога и потрошувачите, значи исто мора да, да констатираме дека потрошувачите и граѓаните реагираат, меѓутоа не секогаш истите се во право. Има, има случаеви кога истите бараат определени права, меѓутоа и не знаат дека согласно законот и не им следуваат. Меѓутоа секако дека има и ситуации кога, кога бараат определени права согласно законот и си го остваруваат истото право. Институциите секако дека им стојат на располагање. Ви благодарам за гостувањето. Маја, мислам дека овие совети ќе помогнат при пазарувањето пред Великден, а секако ценовниот шок ќе го очекуваме за не повеќе од еден месец.